Еврокомесарот за преговори за проширување Јоханес Хан денеска во изјава за МИА одбил да каже дали и кога ќе пристигне во посета на Република Македонија, но потврдил дека предвремените парламентарни избори на 24 април зависат од оценката на ОПСЕ ОДИХР и на Државната изборна комисија за тоа дали се обезбедени условите за нивно одржување. Имаме договор од јуни-јули минатата година и дел од овој договор е одржувањето на предвремени избори, но не можам да ви дадам одговор во моментов. Зависи од исходот на меѓународните институции и на Државната изборна комисија, што е нивна оценка за зрелоста, за подготвеноста на изборите. Потоа, тие треба да донесат одлука, истакна Хан во изјава за МИА. Судија во предходна постапка од оделот за организиран криминал и корупција при Основниот суд Скопје 1 Скопје синоќа по неколку часовен распит го одби предлогот на специјалното јавно обвинителство за определување мерка притвор за 4 осумничени за сторени изборни измами во предметот Титаник. По сослушувањето на лицата во присуство на нивните полномошници, судијата на предходна постапка во законски предвидениот рок од 6 часа по завршување на сослушувањето донесе одлука со која го одби предлогот на обвинителството, стои во соопштението од Основниот суд Скопје 1 Скопје. Образложението на судијата на предходна постапка се посочува е опфатено во одлуката која е доставена до странките кои имаат право на жалба до овој суд во рок од 24 часа. Министерката за внатрешни работи на Австрија Јохана Микл-Лајтнер денеска изрази задоволство од домино ефектот на Балканот после одлуката на официјална Виена да го ограничи приемот на бегалци годинава на 37.500 баратели на азил. Домино ефектот долж балканската рута се одвива како што беше планирано. Важно е секоја земја да го заостри своето действување на границата и тоа да го правиме усогласено, порача австријската министерка по најавите на Словенија, Хрватска, а и на Србија и на Македонија за запирање на бран од бегалци. Во многобројните информации, анализи и коментари за мигрантската криза, грчките медиуми се осврнуваат и на вчерашниот вонеден самит на Вишеградската група. Откако прослави 25 години од Вишеградската група, следуваше најавата за план Б со цел заштита на македонската и бугарската граница, пишуваат грчките медиуми и додаваат дека Чешка, Словачка, Полска и Унгарија се согласиле за потребата од заштита на надворешните граници на Унијата, доколку Грција и Турција не се во можност да го запрат приливот на мигранти. Според грчките медиуми, лидерите на четирите земји понудиле војници, полиција и друга помош за Македонија и Бугарија со цел да се спречат мигрантите да дојдат до срцето на Европа.